Стигна првата донација за делчевското семејство Мустафови, кои пред два дена во пожар ја изгубија старата куќичка и сѐ што имале во неа. Донацијата од 13.000 денари беше собрана од гостите во ресторанот Палма. Гостите од пицерија Палма се сами организираат и да зберат мала помош, на кој колку можеше донираше од гостите, за луѓето да им помогнат, што им се деси ова несреќа. Крпен живот се криел во приспособената трошна куќичка во населбата Пустевски Ендек, но овие луѓе барем имале кров над глава, а сега немаат ништо. Се длабоко фрижидерот, овој Алфа, тоа Алфата остај. А те сите, чешмата, што е пералната, изгорено, електричното изгорено, тепици, кревети, таму се. Алишта се те, тогај што мислима со тие дре, те пасам со три. Не имам да си пременам ни ништо. Но и нивниот 11-годишен внук кој живее со нив остана без ништо. Тоа оде пето оделение, оде на школа и изгоре му книгите се, сега како ќе направам со учителката, нема ништо. Ни облека има, ни книги има. Што да правам? Ај кажи дека да одам. Соседите се сведоци на маката на Мустафови. Иначе од надвор се, тоа е жалосно. Ево, синоќа дожд имаше, нема каде. Тука седнаа на клупите и седат и плачат. А колку може да се испомага нешто друго, не? Ја рачунам дека може општината да помогне за блоци, за некој материјал, разбираш ли, оти нема свето пари. Да. Нема пари, нема од деко ни да го купат тоа. А иначе ние ќе се збираме, не треба мајстори да ни испрашта, разбираш ли, тука. Помош за ова семејство најавија и од невладината КАМ, но и од општина Делчево. Инаку пожарот се појави во саботата по 18 часот, а првичните информации велат дека причината за него е неисправна електрична инсталација. Пожарникарите не дозволија да се прошири пожарот на соседните градби кои се прилепени на трошната куќичка на Мустафови.